Во овој период од годината, кога температурите се невообичаени и достигнуваат до плюс 17 степени дневните, а до 3 степени вечерните, драстично се зголемува и бројот на заболени од грип, настинка и пациенти со горни и долни респираторни заболувања. Вирусите најчесто се на удар кај помалите деца, односно кај оние кои ги посетуваат предшколските установи, а застапени се кај учениците од основните училишта. Доктор Андријана Лазарова информираше дека во овој период се полнети собите во детско одделение при Обшта болница Кочани. Значи, претходниот месец нашиот одел беше полн со дечиња, имавме многу поголем обем на работа, со оглед дека беше актуелен грипот, кој што одеше со 3-4 дневна температура која што беше висока и одржува дечињата. Меѓутоа, последната недела веќе имаме опаѓање на бројката, така да можат спокојно да бидат мирни дека бројката со порастот на надворешните температури уште повеќе ќе падне. Оваа година грипот немаше епидемиски размери, така да тоа беа, мислам, состојби кои што бара згрижување и дома, меѓутоа ние секако бевме тука за да им помогнеме на дечињата. Претходниот период беше полн на нашиот одел, меѓутоа сега веќе бројката опаѓа, имаме 11 хоспитализирани деца. За среќа оваа година немаме многу компликации од грип, тоа беа полесни компликации на воспаление на белите дробови на мускулите, меѓутоа тие ние успешно ги санираме. Во делот на препораките и советите Лазарова додаде дека најмногу треба да се внимава на хигиената, да се конзумира доволно количество на течности и по потреба да се посети и матичниот лекар. А препораките за родителите и воопшто за пациентите се дека треба да се одржува редовна хигиена на раце, посета на свеж воздух, луфтирање на просторите, избегнување на групни собири кај што има болни деца, внес на витамин С и заштита при кивање, кашлање. Тоа се генерално општи препораки за сите респираторни вирусни заболувања. Апропо на светските рамки сега со коронавирусот, истите препораки се и за тоа. Како и да е, не треба да се крева паника. Конкретно за нашата популација, за дечињата, би ги советувала родителите да не креваат паника доколку детето има 1-2 дена, па и 3 висока температура. Пожелно е да се лади, да е добра хидрацијата, значи давање на течности. Во нашата возраст е многу пожелно давање на електролитите, пошто тоа е лек на избор, и ладење со природни мерки, туширање, расоблекување, по потреба давање на парацетамол и на ибупрофен. И бројот на деца кои посетуваат настава е намален, во градинките се уште важи превентивната мерка за заштита од жолтица и од други инфективни заболувања. Во престојниот период се очекува бројката на заболени од грип и вируси да се зголемува поради високите температури кои што се најавени за престојниот период.